По пет години талкање и молење по болничките врати, Виторе Нумовско, Тетовско непроштено, ке добие соодветен третман во болничките установи. Таа неделава е испитана на скопските клиники, а потоа е препратена на испитување во градската болница 8 септември, каде во четворток на 30 октомври ке се изврши првиот зафат за остранување на протезата на левата нога. Ме пречекала министер директорот, главната сестра, медицинските, ортопедот, гледа снимката, раната, зве, у понеделник треба да одим на испитување, после на операција. Пациентката Нумовски истакна дека ќе следува и втор операционен зафат за поставување на нова протеза и колк, откако ќе се смири отокот и инфекцијата на ногата. Треба да извадим зве протезата и колкот, да се смири раната. Ако е можно, да ставим друг колк. Ако не е можно, треба да чека да се смири раната, да нема инфекција, после да ти ставим друг материјал. Тоа зависи колко 3 месеца, година, нема врска тоа, ќе чекам. Сам чекал до сега, па и сега ќе чекам. Пет години Виторе Нумовска од Тетовско непроштено бараше помош од болничките установи за замена на вештачки колки протеза, чии рокови се поминати, откако и биле поставени во 2005 година. Снимките покажуваат дека колку ти се троши, а протезата е разместена, што резултира со голем оток, инфекција и крварање на ногата. Како што ни раскажа, таа досега било одбивано докторите од скопските клиники, со образложение дека немаат материјал за вакви зафати. Импровизиран лавиринт кој што представува казино, со пишани пораки за штетноста од коцкањето, слики и видеа кои што ја прикажуваат мрачната страна на овој порок, денес беше поставен на плоштад од Вогостивар. Активноста ја спроведе движењето Антикоцкање, кое подолго време води кампања за изменување на Законот за игри на среќа, со што казината и обложувалниците би се лоцирале надвор од населените места, а 5% од нивните приходи би се издвојувале за реновирање на училишта, градинки, болници. Лабиринт за нас е една симулација, фактички симулација на едно казино, конкретно едно казино, што внатре ќе се соочиме со слики, ќе се соочиме со видеа и ќе се соочиме со многу проблеми што може да го зафати еден човек. Значи, лабиринтот што значи? Дека ќе се соочиме со луѓе што се внатре, на нас не изгледа дека ни се познати, мислат тие се за нас се маски. И на овој начин, ми е сакаме да вршиме еден вид на притисок, да се донесе што побргу закон за игри на среќа и да се респектира сегашниот закон. Од движењето Антикоцкање велат дека оствариле средби со сите институции од каде добивале зборови на поддршка, но зборовите мора да преминат во дела, нагласуваат тие. Значи сме имале средби скоро со сите. И сите ни дале поддршка, почнувачи од пратеници, почнувачи фактички од лидери на партии, премиер и председател на државата. Затоа ми инсистираме по секоја цена да се респектира дотичниот закон, да не се отварат нови, додека да се донесе новиот закон за игри на среќа. Волја постои, меѓутоа целта е од зборови треба да преминат на дела и да одбранат гласот на народот. Според информациите на движењето, над 50% од зависниците од коцкање и игри на среќа размислувале да си го одземат животот, а 15% од нив направиле и обид за самоубиство. Инаку, донесувањето на предлог законот за игри на среќа е блокиран во парламентот повеќе од една година. Во Тетово веќе неколку години функционира зонското паркирање. Од Обштината не информираа дека состојбата со паркинзите во градот е на задоволително ниво, но се работи на проширување на паркинг просторот. Што се случува со стамбените згради кои немаат собствен паркинг простор? Дали граѓаните кои секојдневно се приморани да ги паркираат возилата на јавни површини плаќаат големи суми? Или за нив постои некоја олеснителна околност?
Што се несува до паркинг просторот околу зградите, за кој што постои месечен надомест од 150 денари, каде што тоа на поголемиот дел на површината на град Тетово веќе е регулирано, онаму каде што не е регулирано, значи дека не постоела граѓанска иницијатива, односно предлог до Советот на Општина Тетово, кој што потоа го става тој предлог на разгледување за да се реши и се разбира соодветно да се регулира. Од Обштината вела дека голем проблем е и големиот прилив на возила во градот, кој се случува на секојдневна основа. Често несовесните граѓани паркираат на јавните зелени површини. Затоа е надлежен Обштинскиот комунален инспекторат, кој граѓаните ги санкционира со соодветни казни. Во Гостивар од вчера започна колективна акција за засадување на дрвја, организирана на граѓанска иницијатива. Во активноста се приклучија учениците и наставниците кои ги раззеленуваа училишните дворови, додека локалната самоуправа создава улица на Липите со засадување на садници од овој вид на дрво долж тротоарот на улицата Браке Гиноски. Целта на акцијата е да се зголеми свеста кај граѓаните да делуваат на полето на екологијата и да придонесат за почиста животна околина, намалување на загадувањето и ефектите од климатските промени. Може би 100 дрвја веќе ќе се засадат. Меѓутоа ме радува тоа што еве на некој начин се спротиставуваме против бекатонот, бидејќи секаде ни се улиците и тротоарите со бекатон. Па ова е голем потик да се сите тротоари вака да се засадат и да се извади бекатонот и на некој начин градот да добие повеќе зеленило. Општина Гостивар секогаш ги поддржува сите невладени организации во своите еколошки активности, меѓутоа и сама спроведува еколошки активности со зголемување на зелените површини во општината и во околните села. Најново е дека се гради значи нов парк во село Балиндол. Имаме еколошки активности моментално што се одвиваат во село Равене, сме имале во Вруток, Лакавице, Форино, Чајле и така натаму. Исто така сме интервенирале и на дворовите на училиштата. Во текст ќе бидат уште активности на зголемување на зелени површини внатре во градот. Акцијата за садење на дрвја на гостиварското подрачје ќе продолжи и во наредните денови, а се одвива под мотото «Засади дрво, не биди трупец». Секторот за внатрешни работи Тетово, надворешна канцеларија за криминалистички работи Гостивар, расчисти вкупно 27 тешки кражби и обиди за тешки кражби и до основното јавно обвинителство Гостивар поднесе кривична пријава против 6 малолетни лица од гостиварското село Чегране, од кои 3 на возраст од 15 и исто толку на возраст од 17 години. Шесте малолетници се сомничат дека во периодот од ноември 2018 до август 2019 година, делувајќи во група и со употреба на сила, провалувале во кучи навремено вработени во странство од Чегране, како и во други објекти од ова село. При извршените кражби тие оземале златен накит, бижутерија, облека, алатки и технички производи. Одземеното го скривале во непуштена штала во Чегране и подоцна го продавале на други лица. Вкупната корист што противправно ја оствариле во овие кражби се проценува на околу 418.000 денари, а причинетата материјална штета на 224.000 денари, соопштува СВР Тетово. Ненавремената исплата на субвенциите и нецелосно исполнување на барањата испорачани пред една година се причините поради кои денеска Сдруженијето на Сточари Агроцентар од Велес, поддржано од други земјоделски сдруженија, организираа протестен марш во Скопје. Освен сточари, на него присуствува и овоштари, лозари и тутунари. Организаторите велат дека барањата кои ги скажаа во декември минатата година се само делумно исполнети, а субвенциите не се исплаќаат на време. А ние не бараме никаква социјална помош, ние бараме нашата мака, нашиот труд. Значи, нека ги дадат нашите права. Ние знаеме кај ни е местото, ја нема да се симнам од планина. Исто тоа знае кај му е работата на господинот со Оризот. Или со овоштарите. Веќе еднаш, нека се земат на памет и нека почат да работат како што треба, наместо да се јавуваат кај земјоделците.
нека го искористат тоа време да го решат проблемот, а не да ги убедуваат да не идат назад. Нашите барања беа и доста им се познати. 800 денара за предадено јагне во кланичен систем. 1500 денара субвенции и 1000 денара за оставено женско јагне. Они ни дадоа нас социјална помош. Управниот одбор на Третата лига Запад досна синоќа донесе одлука да го одложи комплетното шесто коло планирано да се одигра денес и утре. Иако причините официјално не се објавени, а шпекулациите се многобројни, сепак се работи за административни проблеми околу раководењето со лигата. Така тетовската публика ќе мора да чека најмалку до наредниот викенд, за да го проследи градското дерби помеѓу Љуботен и Тетекс. Овие две екипи последен пат официјален првенствен надпревар за бодови одиграа во далечната 1997 година, кога се слетнаа во рамки на втората лига Запад. Покрај овој надпревар, викендов требаше да се одиграат и надпреварите Флямуртари Напредок, Беса Каменјане, Нераште Зајас, Речица Пролетер и Арсими Трабзонспорт. Според најавите од раководството на третата лига Запад, првенството ќе продолжи следниот викенд, односно на 2 и 3 ноември. Екипата на Беса во моментов е лидер на табелата со 15 бодови, следуваат Тетек со 13 и Речица со 12 поени. По големиот бран и неколкугодишното затишје, мигрантите повторно почнаа да вршат притисок врз границите од земјите на Балканот. Тоа го прават на разни начини и низ повеќе рути. Една од нив е и она низ Македонија. Транзитниот центар Табановце, за разлика од пред неколку години, деновиве е скоро празен. Екипата на Радио Слободна Европа, која деновиве беше таму, забележала околу 20 мигранти. Одговорните во кампот велат дека тие се задржуваат кратко време и оти бараат начини како да продолжат понатаму. Според нив, повеќе мигранти имало надвор од центарот. Балканската рута за мигрантите неколку години е затворена, но илегалните патишта не се. Тие наоѓаат начини како нелегално да ги преминат границите, а за тоа говори и нивното присуство во прифатниот камп Табановце. Сликата не е иста како во 2016 година, кога мигрантската криза беше во својот ек. Сега во Табановце има 22 мигранти. Најголем дел од нив се од Афганистан и Пакистан. Повеќе мина, ептен кратко се задржуваат, што значи дека влегуваат тука, взимат храна и облека, све што му треба и бара чаре за да продолжат пак нагоре. А има и од тие кои се задржуваат повеќе време поради некои причини. Тоа може да биде здравствена причина или нешто друго, или немаат средства за да може да продолжат нагоре. Но повеќе мина ептен кратко се задржуваат, ептен кратко неколку дена. Мигрантите и натаму бегаат од тешкиот живот во нивните земји и тргнуваат на пат на неизвестност со надеж дека ќе стигнат до нивната дестинација. Но за разлика од минатото, сега не сакаат пред камера да ја споделат својата приказна. Афганистан мушкил да што? Намеше да Афганистан зинде икаде, да Туркија буде. Не, кар ме. Аз Туркија јаманам, сах шо Туркија депот ме кад пас Афганистан. Мушкил да шам Афганистан, не ме хасам ке бирам Афганистан амаде. Во прифатниот камп е една недела и сака да оди за Франција, бидејќи веќе има пријатели таму. До Скопје од Едрене стигнал пешки, бидејќи криумчар му земал 2500 евра за да му го олесни движењето, но не го исполнил ветувањето. Реално нашите информации кажуваат дека има голем број на мигранти кои се движат надвор од кампот, кои пробат да најдат начин да продолжат нагоре кон Република Србија. Но има и дел од тие кои се враќаат од Република Србија, кои идат на кај Република Грција. Бројките говорат и дека се зголемуваат случаите на криумчарење мигранти. Во минатата година биле откриени 58 случаи на криумчарење мигранти, а оваа година до август се забележани 49 случаи. Бројката на откриени мигранти лани 891 лице, а до август годинава бројката изнесува 966 мигранти. Заедничката операција на Frontex со полицијата на Албанија во изминатиот период е многу активна во ловот на илегални мигранти на границата со Грција. Мигрантите, чиј број повторно бележи пораст, се уверени дека и покрај засилените контроли некако ќе стигнат до крајната дестинација – Западна Европа.
Откако во темната ноќ ја минале албанско-грчката граница низ сувите планини во југоисточна Албанија, Хидаџа Салах и неговите сопатници се заслепени од фаровите на полицискиот автомобил. Мигрантите се надеваа дека ќе продолжат на запад кон Европската унија, но нивното патување е стопирано во оваа балканска држава за сега. Повторно ќе се обидеме, вели Салах. Every single person of us have a special case. There are, one of us wants to go there for a better life, the other wants to go there to provide a better future for their kids. Some of us go there for safety. Тој и другите, осум мажи од Египет, се дел од зголемениот број мигранти кои патуваат преку јужниот дел на Балканот од Грција кон Албанија и Црна Гора во оби да стигна до Европската унија. Од мај нивните патувања станаа потешки, откако Европската унија испрати гранична патрола на Frontex за да помогне во контролата на албанската порозна граница од 350 км со Грција. If they catch them, catch the migrants, they waiting with them and then Albanians authorities arrived at the spot and take them away to the Kapshtitz police station for further investigation. Сиромашната и планинска земја стана клучна транзитна точка за мигрантите, уште откако северната рута низ Балканот беше затворена во почетокот на 2016 година. Од тогаш трендот е видливо нагорен, вели Аида Хајнај, замени генерален директор на албанската полиција. Ka një mundemi që ka një aktivizim të rrugëve të Ballkanit, po të shikojmë tendencën në rritje nga viti 2017 në 2018 dhe në 2019. Tendenca në rritje është e dukshme në krahasim me këto vite që unë ju thash, për faktin sepse kemi një mbyllje të rrugës së Ballkanit të Veriut, që është Maqedonia e Veriut, Serbia dhe Ungaria. Новата рута се протега низ Албанија и Црна Гора, а понекогаш и Босна, во обид да стигна до Европската унија преку Хрватска. Во изминативе три месеци во Албанија беа пресретнати 2310 мигранти, повеќе од двојно од 880 мигранти фатени во целата мината година. Салах се поврзал со своите сопатници во Турција и во Грција, каде што престојувале во преполнетиот камп Мурија на островот Лезбос. Тоа беше полошо од пеколо што го живеевме во нашите земји, вели 18-годишниот египтјанец, кој вели дека се вика Ахмед. Откако се обидоа да заработат пари на островот Крит како земјоделски работници, тие го започнаа своето патување пеш. Но тоа беше запрено по 15 километри во близина на Понарк, каде што полицијата ги однесе до локалната полициска станица. Таму тие веројатно ќе покренат барање за азил, не за да останат трајно во Албанија, туку да купат некое време пред да продолжат понатаму. Салах вели дека тие се уште не знаат во кој европски град би оделе, туку дека се надеваат и ќе најдат подобар живот, поголема безбедност и живот со достоинство. Нашите Facebook, Twitter и YouTube се отворени за вашите мислења и коментари во врска со мигрантските рутини из Балканот, како и со тоа дали Европа успева да се справува со овој проблем. Довидување. Времето денес беше сончево и релативно топло, со слаб ветер претежно од источен правец. Температурите се движеа во интервал од 3 до 21 степен Целзиусов. Утре ќе биде сончево, во текот на денот релативно топло, со слаб ветер од северен правец. Температурите ќе се движат во интервал од 3 до 21 степен Целзиусов.